се одржа конференцијата Е-општество МК организирана од фондацијата Метаморфозис на тема Демократијата во дигиталната ера. Предизвици и можности. Еден од најотровните пајаци во светот, црната вдовица, живее во Македонија. Парк шумата Газибаба е дом на над 1000 желки. Дознајте повеќе во денешниот прилог. Стапи на сила забраната за продажба на пластични кеси. Најисплатливо е во дуќан да се оди со платнена торба. Здраво на сите, јас сум Гоше, а вие ја следите најновата епизода на Шорткат. Почнуваме веднаш. Од 30 ноември до 3 декември се одржува 17-тото издание на годишната конференција на фондацијата Метаморфозис Е-општество МК на тема Демократијата во дигиталната ера, предизвици и можности. Тема на дискусија се и предизвиците на дигиталната ера со посебен фокус на дезинформациите и безбедноста на интернет. Во рамки на конференцијата се одржува и хакатон за отворени податоци. Основната цел на хакатонот е доближување на отворените податоци до сите граѓани и нивно прикажување на едноставен и иновативен начин. Како ќе да знаеме кои се супстанциите кои го загадуваат воздухот за да можеме полесно да се справиме со аерозагадувањето? Или пак кои се загрозените растителни или животински видови кај нас кои мораме да ги заштитиме? Следниот прилог што го подготвивме е за една програма на Македонското еколошко друштво што ги ангажира младите еколози во научно-истражувачки проекти кои треба да дадат одговори на овие и на многу други прашања. Еден од најотровните пајаци во светот, црната вдовица, живее во Македонија. Парк шумата Газибаба е дом на над 1000 желки, а годинава, за прв пат, кај нас беше откриена и подземна гава, која е на глобалната црвена листа како критично загрозен вид. Во Скопје, воздухот е полн со испарливи органски соединенија, а во близина на Охис има и присуство и на линдан и неговите изомери во воздухот. Ова се само дел од резултатите до кои дојдаа наши млади истражувачи во своите проекти, направени како дел од програмата за млади еколози доктор Љупчо Меловски на Македонското еколошко друштво. Минатата година беа спроведени 8, а годинава во тек се 13 проекти на млади студенти од повеќе факултети, чија главна преокупација е екологијата. Според Драган Арсовски од Македонското еколошко друштво, во рамките на програмата се поддржуваат млади кои немаат искуство и најчесто се студенти, како и поискусни истражувачи кои работат на магистерски и докторски тези. Генералната цел е тоа да се храни еколошката мисла и научно-истражувачката мисла во државата која што веруваме дека не е на задоволително ниво, меѓутоа не бидејќи нема луѓе кои што ќе се бават со нејза, меѓутоа едноставно луѓе на тие истражувачи им фалела некаква платформа. Дарио Стојановски е лидер на еден од тимовите кои се дел од програмата доктор Љупчо Меловски. Тимот направи 25 теренски истражувања на парк шумата Газибаба, која е идеална локација за популацијска студија на ридска и полска желка, бидејќи станува збор за екосистем што изобилува со поволни хабитати. Заловени и процесирани се 515 желки, од кои 418 ридски и 97 полски. Прелиминарните анализи велат дека во парк шумата живеат околу 1000 единки на ридската и речиси 200 на полската желка. Овој предел, оваа парк шума представува една идеална, создава идеален предуслов за една ваква популацијска студија, со оглед на тоа што станува збор за еден урбан остров. Истражувањата на младите еколози не го заобиколија ниту еден од најголемите еколошки проблеми во земјава. Аерозагадувањето и изнаоѓањето начини како да се намали беше мотивацијата на младата истражувачка Ивона Софрониевска веќе втора година да се занимава со анализа на полуиспарливи и испарливи супстанци во воздухот во Скопје. Концентрациите на овие соединенија се мерени на повеќе локации во Скопје, а податоците се споредувани со воздухот во Маврово како контролно подрачје кое не е загадено. Резултатите, информира Софрониевска, покажаа дека во воздухот во Скопје од испарливите органски соединенија најзастапени се ароматичните соединенија како бензен и неговите деривати кои преовладуваат во скопскиот воздух во ноември и декември и ацикличните алкани кои се најзастапени во октомври и ноември, што е споредливо со други урбани средини во земјите ширум светот.
Прелиминарните истражувања кои се спроведува во втората фаза од проектот со земање примерок по активен пат на локациите во Лисиче, во близина на седиштето на МЕТ и во близина на Охис, покажаа присуство на линдан и неговите изомери, хексалохлоробензен, хептахлор, алдрин, ендрин, полихлорирани бифенили и орагнохлорни пестициди кои биле употребувани во минатото, а денес се забранети поради доказите за негативните ефекти врз здравјето и екосистемите, но имаат долг животен век во средината бидејќи тешко се распаѓаат, па се уште се среќаваат, вели Софрониевска. Од 1 декември кај нас се забранети за употреба пластичните кеси. На пазарување треба да одиме со платнена торба за повеќекратна употреба или пак да си платиме 15 денари за така наречени биоразградливи кеси. Ова се дел од новините кои ги предвидува пакетот од 6 закони со кои се регулира управувањето со отпадот во земјава. Според законските измени, маркетите ќе смеат во промет да пуштаат само биоразградливи кеси произведени според одредени стандарди со кои се обезбедува намалување на загадувањето кое денес го предизвикуваат пластичните кеси. Целта е да се мотивираат граѓаните да создаваат нови навики за употреба на торби од еколошки материјали кои можат повеќе пати да се употребат и на тој начин да се намали количеството на создаден отпад во земјава. Инаку во земјава имаме голем проблем со огромниот број на диви депонии што граѓаните ги создаваат насекаде, како и со малиот процент на граѓани кои го селектираат отпадот во домовите. За крај на емисијата ви го прикажуваме прилогот за еден сериозен и широко распространет проблем. Во тек е глобалната кампања насловена 16 дена активизам против родово базирано насилство. Не молчи, не трај, стави крај. Таа се однесува на случаите на фемицид, односно убиство на жени или девојки само затоа што се припаднички на женскиот пол. На презентацијата на анализата на случаи кај нас беше нагласено дека фемицидите се скриена пандемија која ја загрозува безбедноста на голем број жени и девојки. Според анализата на UNDP, од вкупно 26 убиства на жени, извршени во периодот од 2017 до 2020 година во земјава, 22 се квалификувани како фемициди. Сторители се сегашни и поранешни партнери или други членови на семејството на жртвата. Загрижувачки факт кој предоче во анализата на UNDP е и дека жените, иако подолг период се жртви на насилство, тоа не го пријавуваат. Поголемиот дел од убиените жени биле изложени на повеќе од една форма на родово базирано насилство, а 6 од нив добивали и закани за убиство. Медиумските известувања за убиствата на жени се главно само фактографски, со представување на случајот преку информации добиени од дневните билтени на МВР, без дополнителна тежина на сериозноста на овој проблем и ужасната состојба на жртвите. Тука ја завршуваме денешната емисија. Ви очекуваме повторно следниот четврток во 19 часот. Во меѓувреме информирајте се преку рубриката за млади ЦТРЛ на вебсајтот meta.mk. Поздрав!